Второлигашите продолжуваат со активности на трансфер пазарот со цел максимално засилени со квалитетен ростер да влезат во новата сезона која започнува на 15 август. Повратникот Еурмилко од Горно Лисиче се засили со Стојан Попуски кој доаѓа од редовите на Охрид, а 25-годишниот десен бек низ кариерата настапуваше и за Брегалница, Скопје, Борец, Кадино, Нью Старс. Во првата македонска фудбалска лига има забележано шест настапи со 450 минути на фудбалските терени. Осогово од Кочани договори квалитетно засилување. Станува збор за 22-годишниот Ерион Шуко кој носи прволигашко искуство. Шуко доаѓа од редовите на Беласица, станува збор за поранешен младински репрезентативец, а низ кариерата беше дел од Шкупи, Скопје, Арсими и Слог од Виница. Во првата македонска фудбалска лига бележи 12 натпревари со три погодоци, два настапи има и во Купот на Македонија, а еден меч одигра и во квалификациите на Конференциската лига на УЕФА. Новото засилување на Пелистер, Костадин Капсаров, е среќен за трансферот што го направи битолскиот тим, а најдобриот стрелец на Брегалница од минатата сезона вели дека во Битола доаѓа полн со мотивација и желба за докажување. Среќен сум што станав дел од Пелистер. Одлучив да дојдам тука поради одличните услови за работа, добрата средина за напредок и амбициозниот проект на клубот. Доаѓам полн со мотивација и желба да се докажам. Верувам дека заедно ќе успееме да го вратиме Пелистер таму каде што припаѓа. Со нетрпение очекувам да заиграм пред битолската публика и ќе дадам сѐ од себе за да ја оправдам довербата, вели Капсаров по промоцијата во Пелистер. Летниот преоден рок е отворен до 6 септември, а во следните денови се очекува поголемо раздвижување на трансфер пазарот кај второлигашите.